Продолжува победничката серија на пионерската екипа на Стибо. Откако младите ракометерки предводени од Марија Анчева забележаа нов триумф над Јехона на домашен терен во Штип, а во рамки на петото коло на пионерската женска лига. Триумфот за штипскиот тим беше со резултат од 20-15, а со тоа Стибо стигна до своето четврто сезонско славје и со тоа има осум бодови на своето конто. Младите ракометни надежи на Стибо имаат само еден пораз од лидерот Ѓорче Петров. Во однос на самиот натпревар, АС Тибо тргна одлично кога имаше серија од 6-1, а потоа гостинот се обидуваше да фати резултатски приклучок и намали на 11-7, но немаше сили за ништо повеќе. На крајот конечниот резултат беше 20-15 во полза на Стибо. Мела Неделкова беше најпрецизна кај АС Тибо со девет погодоци. Во однос на останатите резултати, Чаир загуби од Вардар со 13-19, Спартак беше пресилен за Кале МК од Кичево со 17-12, Охрид загуби од Шампион со 7-14, Илинден Вардар дома загуби од Струга со 10-15, а пак Металург Автокоманда го доби Ѓорче Петров со 22-20.